Продолжува ограбувањето на православните црковни храмови во кочанските населени места. Организирана група крадци изминатиот викенд го провалиле манастирот Света Мала Богородица во село Небојани, од каде украле пари од иконите и бакарни предмети. Настанот се случил на 23 јануари, а покрај манастирот, крадците разбиле и неколку празни куќички на жители кои што не живеат овде, но доаѓаат на викенд или за обработка на нивите и земјоделските површини. Бие на викендицата на памтене, човекот не е ништо земано, само е се скапани катанците, куќата му е преметнана наопако, се черги, друго растурено, доле у реката на Славе, на викендицата исто има земано, има земано бакрна тава, нешто бакрни работи, со тоа што го разбраваме, по полаки има, се жалат и тоа се е десило недела спрема понеделник. Има дека се заминале некои лица непознати по пато нагоре за Небојани и за Костиндол, двојца ли се, тројца ли се заминале, што се утрото виделе и на по снего дека е одено, а кој е, што е моментално још не знаеме, пријавиме полицијата, полицијата не дојдоа да видат на лице место, речува, видете што како, ако треба за поголема штета, ако има, ќе дојдеме. Моментално е тоа, ама ние мораме на некој начин да тражиме спас, да видиме, да си самите претежно повише ние да си ја тераме работата, што мораме, ако и више се ангажираме, ако видиме некои познати лица, ќе мора да ги откриваме, да ги пријавиме, за да не дојде до поголеми кражби. Затоа што нашите куќи горе едино само со по еден катане што сме ставиле, друго нешто многу лесно да се скрши и да се отвори, а ние таму имаме се низ куќите, ама тоа е што дојде тоа. Жителите од црковниот одбор откако забележале дека крадци им ги украле парите од иконите и дел од црковните предмети, случајот веднаш го пријавиле во полицијата. Има разбиено е црквата у Небојани, земено е дел нешто ситни пари имано, земени се тавите бакрните. Појава на кражби одамна не била регистрирана во ова населено место, но граѓаните велат дека потребно е да се преземе мерки за да не се повтори, бидејќи штета секако е направена со самото разбивање на вратите од викенд куќите. И не само кај овој манастир во ова населено место. Изминатиот период се регистрирани кражби и во други црковни објекти, од каде се украдени црковни пари и мебел.